Добре ни дојдовте во новиот амбиент на ресторан Митеја. Одлична услуга и храна. За секоја ваша прослава нема да најдете мана. За секоја дружба прекрасен амбиент ве чека, а за родендени на вашите најмили, нашата игротека. Со нас немаш грижи и тортата е веќе тука. Само замисли желба, замижи и се е како во бајка. Место за забава, музика смеја, ваша Митеја. 075-282-438 Митеја.